Официјална Москва како чиста провокација го оцени текстот објавен од македонската редакција на Deutsche Welle, во кој, како што посочува Руското Министерство за надворешни работи, бил направен обид на шефот на руската дипломатија Сергеј Лавров да му се препише идејата за поделба на Македонија. Според Руското МНР, очигледно е дека таа измислица е направена со провокативна цел за да се изволка имиджот на Русија на Балканот, но и да ги подгрее тензиите во Македонија. Лавров никогаш не давал изјави со таква или слична содржина, туку напротив, од секогаш осудувал какви било слични наводи. Грубото мешање на поранешната администрација на САД и на Европската Унија во внатрешните работи на македонската држава, употребата на деструктивни методи на шарената револуција, обидите да се наметнат шеми на формирање на власта кои се спротивни на волјата на граѓаните изразена на парламентарните избори од 11 декември 2016 година, не предизвикуваат никакво отфрлање кај наведеното издание. Убедени сме дека токму таквите појави како крајен резултат водат кон подкопување на суверенитетот и територијалниот интегритет на Република Македонија. Во реакцијата на официјална Москва се посочува дека идејата за поделба на Македонија дојде од страна на американскиот конгресмен Дејна Рорабакер. Рорабакер минатата недела изјави дека Македонија не е држава и дека треба да биде поделена меѓу Косово и Бугарија или било која друга држава што ќе го побара тоа. Минатата недела, повикувајќи се на австрискиот весник Стандард, Deutsche Welle пренесе дека сличен предлог за поделба на Македонија, која во времето на бегалската криза и за Австрија играше решавачка улога, во игра ставил рускиот министер за надворешни работи Сергеј Лавров уште во 2015 година, а Бугарија, Албанија и Косово, исто како и македонската влада, и тогаш го отфрлиле предлогот.